Не очекува исклучително важна недела. Недела во која повторно сме во Лигата на шампиони и сме во гости на еден сериозен, мощен сериозен противник, екипа која доаѓа од Романија, една многу сериозна екипа, екипа која има скоро 8-9 милиони буџет, екипа во која играат играчи кои настапуваја за Барселона и не случајно има две победи од две утакмици во ова натпреварување на Лигата на шампиони. Но одиме со позитивна енергија, одиме да дадеме максимум што можеме да направиме во тој натпревар и без разлика што играме за многу краток период со нашиот најголем ривал Вардар, не одиме да се штедиме, него напротив да покажеме максимум што можеме во овој момент и да се надмудруваме со нив. Ни идат многу, две тешки многу утакмици, едната од Лига шампиони со Букурешт, што е многу добра екипа. Се спремаме чекор по чекор, се спремаме јако, па и на крај да изиграме по нашите можности најјако. Исклучително напредуваа затоа што Динамо Букурешт е еден државен проект. Тоа мора да се напомене и не случајно се 8 или 9 години поред се шампиони на Романија. Тие секоја година одат скалило повеќе. Лани беа финалисти, мислам, беа во Final Four на Европа лигата и како шампиони, како бодови кои го имаат рейтинг, кои го има романскиот ракомет, стигнаа оваа година да играат во Лига на шампиони и самото тоа што го има тренерот на Барселона, Чави Пасквала го зедоа буквално од Барселона и нивни селектор. Значи ги имаат најдобрите романски играчи и сето тоа што беше некако слободно, а има добар квалитет за да се натпреварува во Лигата на шампиони е кај нив. Имаат многу добра екипа, многу интернационалци, на сите нас познати. Играат многу добар и модерен ракомет. Така да ќе биде тешко против нив, али сепак, пак ќе кажам, се спремаме максимално за секој детаљ.